Главнава дебата е дали е стопиран ИПАРД, не е стопиран, ќе биде стопиран и од кого е стопиран и до која така. Вчера министерот за земјоделие поранешен Лјупчо Николовски тврдеше одговорно дека ќе бидат стопирани ИПАРД фондовите поради очигледниот криминал и корупција при нивно доделување. Сега Цветан Трипуновски ја промени лентата, вели сега дека привремено ИПАРД е стопиран од македонска страна. Практично дека ние сме го стопирале заради можни малверзации. Што не е точно. Практично македонски представник во финансии ја стопира исплаќата на ИПАРД, но тоа е по команда од Брисел. Че не е тоа дека македонската влада се загрижила да не европскиве пари некој да не ги краде, туку повереникот на Брисел тука во Скопје во Македонија ги стопирал фондови на нивно барење. На кратко, ако купил трактор од 100.000 евра, 50.000 му ги дава ИПАРД, 50.000 ги зима од банка. Сега пошто ИПАРД ќе ги суспендира средствата, сите 100.000 евра ќе паднат на товар на тој што го купил тракторот. Ратата ако му била 1.000 евра месечно, сега ќе му биде 2.000 евра месечно. Ако не може да ги обезбеди тие 2.000 евра месечно, ќе му го зема тракторот, ќе му ја блокираат сметката и ќе остават на извршител. Државата не инвестира толку у земјоделието колку што инвестираат европјаните со ИПАРДот. Сега се суспендирани. Слободни биле некаде околу 130 милиони за Македонија, прашање колку од тие сме ги искористиле, Ништо. но Значи све ти финансира ИПАРД, за да твоите земјоделски производи бидат конкурентни на европски пазар, за да ги исполниш условите за европскиот пазар, за да ги продаваш таму. Сега нема.